Директорот на детскиот фестивал Распејани срца денеска во три основни училишта во Кучани реализираше аудиција за ученици кои имаат талент за пеење. За настап на детскиот фестивал Распејани срца, аудицијата се одржа во основните училишта Кирил и Методи, Никола Карев и Раде Кратовче. Децата немногу сакаат да пеат. Еве, гледате и самите дека во секоја школа се појавуваат. Значи тоа се најхрабрите, оние што најмногу сакаат да пеат и верувам дека и најдобри таленти. Фестивалот се програмира до крајот на мај да биде веќе отсниман, со таа цел што во летниот период ќе оде на повеќе од 20 радиостаници кај што ќе се гласа евровизиски, во септември е самиот фестивал кај што ќе се добиеме и кај што ќе добиеме гласовите од радиостаниците или да одбереме најдобра најслушана песна меѓу во летниот период. Во секој град постои некој клуч или некоја шема кај што си имаме по две деца. Значи и Кочани ќе биде исто така, но некогаш, знаете, имаме поголеми градови кај што земеме три деца, под некој помал земеме една, значи негде во прилика по две деца. На детскиот фестивал Распејани срца, кој 21 година се одржува во Штип, ќе учествуваат 32 дечиња кои ќе исполнат исто толку композиции во две полуфинални и една финална вечер.